Започна пријавувањето за субвенционирање на земјоделството за 2024 година. Земјоделците треба да добијат околу 6 милијарди денари, а најголемиот дел од вкупната финансиска поддршка е наменета за растителното производство. Со 2 милијарда денари годинава ќе се субвенционира растителното производство, а помалку сточарството. Право на државна помош земјоделците ќе имаат и за премии за осигурување склучени од 1 август од 2023 до 31 јули оваа година, со максимален износ на поддршка од 150.000 денари по еден корисник. За заштита на земјоделско земјиште е обезбедена финансиска поддршка за анализа на физичките и хемиските својства на почвата за стопанствата што направиле агрохемиски или педолошки анализи оваа година, а ќе се покриваат 80% од трошоците, но не повеќе од 12.000 денари. Остануваат уште мерките за складирање на пченицата и субвенцијата за зелената нафта, со која се покриваат 100% од трошоците за набавка на горивото за механизација. Поднесувањето на барањата започна од 10 мај и ќе трае до 1 јули.